Ако Тесла повеќе никој не може да ја стигне според пазарната капитализација, задна на ранг листата највредни светски автомобилски компании се случуваат нешта кои никој не ги очекуваше. Имено според најновите проценки, вредноста на кинескиот Build Your Dream се искачи на околу 130 милиарди долари, со кои стигна до третото место, истиснувајќи го Volkswagen од неговите нешто под 120 милиарди. На второто место е најголемиот светски производител на возила Тојота со вредност од скоро 230 милиарди долари, додека Тесла суверено доминира со 730 милиарди. Битно е да се нагласи за овие промени е дека Build Your Dream во февруари најави дека постепено ќе го укинува производството на неелектрифицирани возила. Дополнителен плюс за кинеската компанија е и тоа што самата во своите погони произведува батерии и микроелектроника. Понатаму на топ листата следат Mercedes, BMW, General Motors, Ford, Stellantis и Honda, чија вредност се движи помеѓу 78 и 43 милиарди долари.